Добар ден уште еднаш од ова студио за Аргумент Плюс на телевизија 24, како што и најави во централниот дневник. Денеска зборувам со представник на бизнис секторот Миле Бошков, председател на Бизнис конфедерацијата на Македонија. Веќе со мене. Благодарам на поканата. Уживам во ваше присуство и во вашата емисија. Да, секогаш нашите разговори се интересни, барем од тоа што се коментарите по емисијата. Се надам дека и денеска ќе го задржиме вниманието на гледачите. Зборуваме за интересна тема, односно какви ќе бидат ефектите од унгарскиот кредит. Тоа што го знаеме, ви ќе кажав и во најавата во дневникот, дека од 250 милиони евра кои што се на располагање за приватниот сектор, 84 милиони веќе се одобрени од управните одбори на банките и Министерството за финансии ги префрли тие пари на Развојната банка и сега дел ги имаат, дел се чека да ги добијат компаниите. Да почнеме со ова. Колку ова ќе биде од добар ефект за компаниите? Многу е важно да се каже дека пред се компаниите аплицираа, имаа капацитет да аплицираат. Добро. Пред да почне новава сезона на кредитирање, така ќе ја наречам, се шпекулираше дека поголем дел од компаниите, особено малите и средните, дека не ќе имаат капацитет, меѓутоа ете не демантира и тоа значи дека има проекти и дека, слушајќи ве во најавата, дека ќе се зголеми продуктивноста, меѓутоа за нас многу поважно е да се зголеми економскиот обем, да пораснат компаниите и да почнат тие полека да се подготвуваат не само за зголемување на нивниот економски обем, туку и за настапување и на глобалниот пазар. Тоа е за нас важно. Кога рековте немаат капацитет, каде е проблемот за аплицирање на малите и средни компании за дел од вакви линии? Не мора да биде само ова е едно од десетите кои се на располагање во банките. Која е пречката? Пречката е ниското ниво на водење на корпоративен бизнис и ниското знаење на ширење на бизнисот, на експанзија, на почитување на права, усогласено со нашите закони, со стандарди, почитување на работниците, почитување на животната средина. Ова се што ни се случува и што сме на некој начин, не можам да кажам дека сме изненадени од што ни се случува, меѓутоа ова што ни се случува во општеството е резултат на многу не. Не ова, не она, не ова и се нешто ниско ниво на почитување на правила, тоа е поврзано со знаење, воспитание, етика, морал, антропологија и така натаму. Како да се зголеми продуктивноста ако не на овој начин, на купување на нови машини, на инвестирање во нови технологии, во дигитализација? Кој е вториот начин ако ова е како една целина? Добро го кажавте ова. Вториот начин е вештите работници на тие нови машини. Бидејќи не е само да ги имаш машините, значи. Апсолутно. Ние правевме едно истражување со Меѓународна организација на трудот за 2024 и наназад годините и ние видовме дека голем дел од компаниите за вештачката интелигенција или за зголемување на продуктивноста се уште мислат на работи од минатиот век, а тоа е за роботика. И за подобрување забрзување и подобрување на процесите низ процеси на роботика. А ние веќе сме влезени во 5.0 индустријата, каде што одредена вештачка интелигенција одлучува за процесите, за начинот, за комуникацијата и така натаму, така да толку тоа е. Ако се уште кај нас главен нема проблем, ако се уште кај нас е главен алат, метафорички да кажам чеканот, а зборуваме за роботика, кога би ја имале вештачката интелигенција и би ја користеле? Па некои од компаниите се да не биде ова контрадикторно како оксиморони, туку некои од компаниите веќе длабоко се навлезени во користењето на вештачката интелигенција. Тоа се поединци. Меѓутоа тоа се исклучоци, можеби има и дел од овие што имаат аплицирано унгарскиот кредит за подобрување на нивната економска активност или забрзување на процесите, продуктивност, видливост, маркетинг и така натаму. Меѓутоа, поголемиот дел од компаниите, особено малите и средните компании, навистина, од 1 до 9 вработени,
тие слушаат само за подобрување на продуктивност, меѓутоа не ја разбираат. Вие сте представник на Бизнис конфедерацијата, прв човек, каде што членуваат, поправете ме ако грешам, најмногу мали и средни предпријатија, а тоа се 98% од македонското стопанство. Колку тие можат да кажат сега дека има подобрување на бизнис климата. Не зборам политички, дошла една власт, дошла друга власт. Сите чекавме некаква промена за да се подобрат работите и економијата да биде приоритет во политиките. Да, не испадне промоција ова што ќе го кажам на одредени асоциации, меѓутоа кој рековте представуваме поголем дел од малите и средните компании, меѓутоа многу добро сега во рамки на Бизнис конфедерација ги гледаме разликите помеѓу секторите. Наша членка и Занаечиската комора на Република Македонија, меѓутоа наша членка и ние сме основачи и на Асоциацијата за електронска трговија. И таму има сериозни разлики. Иако многу помала бројка е во Асоциацијата за електронска трговија, меѓутоа тие се целосно дигитализирани и тие одат напред користејќи ја вештачката интелигенција. Додека занаечиите имат време или треба време да научат и да почнат да употребуваат одредени модерни технологии, а ако ние се вратиме во цела оваа емисија на првичното прашање, унгарскиот кредит, тогаш овие дигитализираните навистина можат да учествуваат и да си ја зголемат својата продуктивност и нормално обемот на економијата и профитот, а микро, малите, средните, самостојните вршители на дејност, тие ќе мора да користат и други програми за да може да го зголемат учеството на дури и на бруто домашниот производ и на економскиот обем на национално ниво. Колку како мали и средни компании сте интересни за банките? Колку сте ризични за кредитирање? Секогаш постои ризикот, меѓутоа, овака ќе кажам за да ги популаризирам и да они сами се свесни колку се јаки, меѓутоа Македонската банкарска асоциација и банките се најаката здружение на работодавачи или најаката бизнис заедница во земјата, бидејќи кај нив е капиталот кој одлучува дали некој ќе го развиваме, на кој начин ќе го развиваме, со која каматна стапка ќе го развиваме и сето тоа они можат да го контролираат. Добро што имаме соработка, па можеме да разговараме дека некои услови не можат да бидат прифатени или одржливи на долг рок за особено овие микро, малите и средните. Така, моето ми беше дека лесно е да се кредитира некоја голема компанија која што врти милионски суми, колку е тешко таа да помогне на чевларски дуќан, без да го навредам или понижам со тоа, некоја мала работилница за изработка, не знам, на некаква вид на стока. Колку видите, имаме среќа што како да и таа се извинам да аплицира за дел од парите од унгарскиот кредит. Па со добар бизнис план, со добар план за развој, со зголемен обем на бизнис и така натаму, затоа тие треба се уште да се развиваат за такво нешто. Среќа има други програми преку Министерство за економија, земјоделие, оперативниот план за вработување и да не ги набројувам сите, меѓутоа има можности и за овие, за оваа категорија, за ова ниво на големина на компании, меѓутоа кредитите за големи износи одат на друго место. Властите да кажа дека нема да има селекција на сектори, ќе може секој со добар бизнес план да аплицира за кредит. Која е стапката која што е сега на располагање за компаниите? Оваа од 3,25 е ниска, слична на оние кои што ви се на располагање кај банките, ако добро се договориш и имаш добар бизнес план? Одредени компании, и ако не треба да збориме во нивно име, меѓутоа одредени компании навистина директно со банките преговараат за каматните стапки. Затоа и прашав. Она што се најавува и она што се лиферува помеѓу финансискиот сектор и се испраќа порака до бизнис секторот е секогаш добро и сконсултирано помеѓу банките. Тие
дури имаат и свој механизам да комуницираат помеѓу себе за да може да одредуваат. Ја не можам да кажам дека ова е еден вид на картелско здружување со лифирување на каматната стапка, меѓутоа референтна каматна стапка има објавено на Да, меѓутоа има и на Македонската банкарска асоциација и точно други знаат договори кој може кои што да се може. носи. Така. Да. Така. Тоа е тоа. Компаниите може да се договараат, меѓутоа ова е нивото во кое во моментот сите знаат дека или сите се информираат помеѓу себе дека е прифатливо за бизнис сектор. Рокот на отплата во текот на вчерашниот ден претседателот на Стопанската комора Азевски рече дека и комерцијалните банки би требало да размислат нешто како овој модел на 15 години да го земат како да биде пракса и за нивните кредити кои што ги даваат не само на овој државниот. Добро, во ред ова што се случи со унгарскиот кредит и тука кај вас во емисија де факто пред Нова година кога разговаравме и кога премиерот Мицковски беше на состанок со банките. Се сеќам дека добро го изразговаравме, го комунициравме ова се што ќе го повторам сега. А тоа е дека во овој момент премиерот можеби има многу добра тактика за да може да влијае на начинот на кој се пласираат на конзервативен начин банкарските кредити за инвестиции во бизнис секторот. И ова знам дека многу добро ме разбраа оние кои водат бизнис, дека во овој момент состојбата на проширување на или зголемување на обемот на враќање на периодот на кредитот ја олеснува го олеснува планот, ја олеснува одржливоста на компанијата. Не може да се случат одредени надворешни влијанија кои ќе може да го поремети комодитетот и планот на кредитниот обврзник, така да го кажам, или на компанијата. Иако ги разглававме што се вели ефектите, колку време ќе биде потребно овие 250 милиони евра да го дадат посакуваната цел, да се подигне продуктивноста во компаниите. Веднаш нема да може, до Нова година, не знам, Не оди тоа така, и сами знаете дека и кога станува збори за телевизијава и за новинарството, дека се стекнува репутација на долг рок и така се станува одржлив на крајот. Добро. Така да и една инвестиција пред се мора да се инсталира, така ќе го кажам тоа, па сето тоа треба да почне да функционира, за да може понатаму таа инвестиција да се враќа. И во последно време и оно што го слушам, што разговарам со луѓето од финансискиот сектор, дека ќе треба да се практикуваат и да се следат и одредени стандарди кои влијаат на животната средина, на вработувањето, на управувањето и така натаму, за да видиме кој е ефектот од таа инвестиција. Не може само да се инвестира и само гол профит. Гледаме што ни се случува со голиот профит и може би ќе треба малце повеќе да се обрати внимание. Зашто ве прашав за ова? Бидејќи се зборува, сега идеме на втората тема која што ја договаравме, минималната плата и продуктивноста. За да се зголеми не само минималната, туку и просечната плата, бизнисот вели ни треба продуктивност. Државата вели еве ви свежи пари за да направите продуктивност, купете машини, вложете во човечкиот фактор за да добиете продуктивност, па да ги зголемите и платите на работниците. Затоа ве прашав дали има некаква временска рамка која што би можеле да очекуваат работниците. Ми се мота во глава во моментот дека го поставувате прашањето, се извинувам на изразот ми се мота, меѓутоа ми се врти низ глава. Денеска во моментот додека разговараме ние, се случува во Варшава конференција на Меѓународна организација на трудот за влијанието на вештачката интелигенција врз светот на работата, врз работните места. И сега кога ме прашувате за продуктивноста визави унгарскиот кредит и визави зголемување на платите, одредена зголемена продуктивност базирана врз вештачка интелигенција и нови технологии нема баш пријатно да бидат за вработените, туку ќе бидат заменети и ќе биде компанијата многу попродуктивна. Кога збориме за продуктивноста на компанијата и инвестирано во нови технологии, некој пат треба да бидеме многу јасни и свесни и честни дека некој пат збориме за намалување на број на вработени, а не за зголемување на платите на оние кои работат сега.
И сами ние знаеме, нашата состојба во овој момент во општеството е дека немаме работници, особено нели задкулисно се збори дека на никој не му се работи, колку и плата да се даде е ниска платата и би требало да ги исплаши ова работниците сега. Не, ова не е порака за плашење на работниците. Не, чисто ова е само вештачка интелигенција е замена на човековиот труд. Видете, или јас на почетоков на емисијата ви велам, уживам кога разговараме ние. Тука и така оди разговорот. Так. А тоа значи дека ние мораме да збориме честно и отворено што се случува. И дека како што се намалуваат платите во IT секторот, особено оние што програмираат, ги заменуваат со вештачка интелигенција и напливот на програмери. И напливот на програмери, меѓутоа и напливот на луѓе кои знаат да користат вештачка интелигенција да ги кажат како да програмира. Добро. Не му треба тој да програмира веќе. Така и за други работи. Така да една од работите е дека продуктивноста ќе се зголеми без луѓе. Друга од работите е продуктивноста да се зголеми почитувајќи ги човековите права, работничките права и експлоатацијата на луѓето визави новите бизнис процеси, така да ги наречем. Така да мора да го спомнеме и ова. Неопходно е да го спомнеме дека продуктивноста не е веќе врзана само со луѓе. Сакам еден коментар околу, не можам да го кажам на друг збор, освен ценкањето помеѓу синдикатот и владата, дали да биде 500 евра, дали да биде 450 евра, дали да биде 400 евра плата, на крај искочи по она што е законско. Одлично што искочи тоа што е законско. Затоа што владата ни ги измери капацитетите на социјалните партнери, дали можеме да се договориме, дали вреди да се договориме, дали искрено да се договараме и така натаму, така наречениот со два збора социјален диалог, кој ние од Бизнис конфедерација со години наназад велиме дека треба да се развива на секторско ниво, за да може да го изградиме националното ниво. Тука е решението од Равенката, меѓутоа ни треба капацитети, ни треба капацитет за диалог, разбирање, уважување едни со други, тоа што ни го овозможи и што ни беше понудено на сцена. Добро. Може би и таква беше ситуацијата во општеството, да не мора да преговараме во овој момент, дека не беше ни благодарно, ни благородно и така натаму, требаше да се молчи во месец март. Меѓутоа, сега треба да земеме и да се договараме, имаме дополнителни 11 месеци до следната промена на минималната плата, да покажеме капацитет, да покажеме колективно преговарање, капацитет за колективно преговарање, капацитет за представување на работниците и на работодавачите и навистина имаме шанса да се да следиме што вели пазарот на трудот, пазарот на цените и економијата. Ако власта прифатеше 500 евро на што го побара ССМ, дали тогаш ќе се молчеш? Или ќе имавте друг став? Ние знаеме што ќе им кажевме на работодавачите, а де факто работодавачите, поголемиот дел од работодавачите најдобро знаат сами за себе. Ова е непопуларно што ќе го кажам, меѓутоа во овој момент имате намалување од целосно работно време, од 40 работни часови, има тренд на намалување на 20 работни часови. Меѓутоа, ако имаше 500 евра или 31.000 денари минимална плата, тогаш ќе имаше и отпуштање од работа. Дефинитивно тоа ви го кажувам и одговорно го тврдам, бидејќи го разговаравме ова со компании, особено микро и мали, кои поголемиот дел се самовработени, со 1, 2, 3 вработени, кои точно знаат дека обемот во нивните места на локално ниво не е ист како обемот на економија во Скопје, каде што има поголема маса и на потрошувачи и економско движење. Меѓутоа, кога ќе одиме во микро и малите компании во Виница, Струга, Штип, Гостивар, Тетово, Гевгелија и така натаму, Крива Паланка, тогаш состојбата е сосема нешто друго. И не можеме ние да разговараме и да представуваме национална група, добро, работодавачи или синдикати, без да бидеме свесни што се случува таму.
Без оглед на тоа што седиштата ни се во Скопје, нашите дисперзирани канцеларии и членови ни кажуваат дека имаме разлика на состојбите. Така да збориме за национални работи и збориме за сите, а не само за одредена група. Ако можеме на национално ниво да ја оцениме бизнис климата, која оценка ќе ја дадеме од 1 до 5? 3,5. Особено во последно време не сме изненадени од разни закони кои директно влијаат на работењето на компаниите. Дали станува збор за солидарен придонес, зголемување на данок и така натаму, одредени отежнувања ќе ги кажам. Добро. Иако за бизнис климата кога треба да разговараме, треба да говориме за корупцијата, владењето на правото, ефикасноста на јавната администрација која треба да го подржи бизнисот, локалните општини со нивните состојби околу издавањето на дозволи, инфраструктурни инвестиции и така натаму. Бизнис климата што може да законски биде решенија треба итно да се поправи. Како законско решение што не сете во прашање. Еве почетокот на темата. Кредитот, зголемување на така кажано на продуктивноста и вработување на одредени категории на луѓе кои се долго без работа или им треба преквалификација и така натаму. За сите овие една од мерките е олеснување и субвенции за подигнување на вештини кај работниците за потреби на работодавачите. Една од мерките поврзани со бизнис климата. Да не збориме за корупцијата како сегмент од бизнис климата. И оно што ни се случува со градежни дозволи, со издавање на лиценци, со проток на се да слушавме овој месец. И така натаму, сето тоа е дел од бизнис климата. Зошто македонски компании да не бидат ослободени на одреден период кога станува збор за стартапи или кога станува збор за одредено ниво на економиски обем и така натаму. Зошто дел од бизнис климата е и сивата економија. Ние апелиравме дека дел од кривичниот законник треба да биде променет и треба одредени активности во сивата економија да бидат исто така оптоварени или пак изгласани дека се кривично дело. Не го употребив правиот збор, меѓутоа не е важно. Каде што станува збор за измама или станува збор за кривична постапка која директно влијае со затаено плаќање на даноци и така натаму. Ако се пикираат или се назначат одредени сегменти кои директно влијаат, за кои постои перцепција дека сериозно влијаат на бизнис климата, на тие треба да се фокусираме и да работиме. И ова ја користам приликата на вистина и ви благодарам да можеме да испратиме порака и до креаторите на политиките. Да, затоа и оваа емисија служи да аргументираме. Една од најголемите рани на малите бизнеси е сивата економија. Секоја влада, секој министер кој што ќе дојде велат дека или пак директор на управата за јавни приходи е убеден дека ја води правилната политика со правилни мерки, меѓутоа таа никако да се спушти под 30%. Пред некој ден имав еден разговор, иако станува збор од азискиве земји, меѓутоа исто така станува збор и од земјите од басенот на Каспиското море. Добро. На пазар се купува продукти со телефон, со дигитална или мобилна банкарска апликација, и све тоа се регистрира. Ама слушате го, кај продавачот што има исто така мобилна банкарска апликација за наплата од купувачот. Ние не успеавме да ги дигитализираме, да ги фискализираме или да ги оданочиме микро и малите производители кои се можеби најголемиот дел од сивата економија. Исто така, да не одиме толку далеко, само да не прекинам. Да не одиме толку далеко. Пред десетина години, ако не и повеќе, обичниот продавач со моторче во Грција
можеше да се плати со картичка. Управо така. Не одиме до Касписко море. Значи не мора во Касписко море, меѓутоа Еве го каде ни е. Не, пораката ја испраќам дека светот околу нас се освестува, ова е правиот збор, се освестува за улогата во своето општество. Освен ние. Нашата одговорност или нашата поставеност, генерално, не покажувам никому со прст, меѓутоа Како да се свати дека плаќањето данок е добро за сите? Не, треба да се свати дека ние она што го добиваме од сега додека разговарам, ми текна нешто ќе ви го споделам и ова со вас. Ние додека работиме тука, дека користиме услови за кои треба да платиме. Инфраструктура, закони, безбедност и така натаму. Без оглед на тоа луѓето колку се разочарани од тоа колку ниска е безбедноста, ниско е услугата, спора е јавната администрација и така натаму. Меѓутоа, ние сме дел од овој систем и ние секако придонесуваме и секако учествуваме во таа економска активност, бидејќи се е економија. А во истокот, еве ова примеров кој лично го доживеав, во источниот дел од нашата земја, пред ресторанот има езеро кој му го направила државата. И се случува да ја платиме сметката, во кој на парагон блокче пишува благодариме на посетата и со пенкало напишана сметката. Освестените луѓе ќе треба тоа да го пријават, како што го пријавив и јас. Да, имаат и право и да не ја платат таа сметка. Управо така. И сега има уште една друга работа, еден податок за Грција, за 2023, стар ми е податокот, меѓутоа е од 2023. И официјален. 13 милиарди евра суфицит во бруто домашниот производ, 6,5 од туризам, 6,5 од зголемена наплата на даноци. Само во туризмот. Во економскиот обем, во туризмот. Ете тоа е, ние мораме... А ние збориме за Касписко море. Ние збориме за Касписко море, збориме за одредени делови во светот кои имаат и полоша економска активност, и понизок бруто домашен производ, и пониско ниво на примања, и минимална плата, и просечна плата и така натаму, но тие се таму за да го градат општеството и да ја градат својата иднина таму на начинот на кој знаат најдобро, со сите правила и прописи кои ги нуди таа земја или било која во окружувањето. За крај сакав само уште во 2 минути, ако не е проблем, со ваш колега од Бизнес конфедерацијата разговаравме во една друга емисија за трудовата експлоатација, ја подигнувате малку свеста кај работниците за една горлива тема, трговијата со луѓе и кршењето на работничките права на македонските работници. Да, ми пролетува низ глава дека сега додека го разговарате ова следи сезоната, туристичката сезона, и сега одредени работници и ќе бидат ангажирани во туризмот и угостителството. Меѓутоа, добро напоменуваме и благодарам за ова прашање, добро напоменуваме дека треба да бидат свесни и работниците и работодавачите дека останатите after party услуги или услуги после работа или пред работа, дека се строго казниви и дека влегуваат во категоријата на трудовата експлоатација и злоупотреба на трудот на луѓето. Тоа го имаме и во градежништвото, тоа го имаме во угостителството, тоа го имаме за жал многу постојано присутно во земјоделието. Нас ни треба освестување, меѓутоа ни треба изголемување на казните без оглед на тоа што ние и наназад државата и владата, било која влада од владите, испратија порака дека треба да се работи на зголемена свеста на ублажување на казните. Не работи тоа така кај нас. Упативте многу пораки, директни, би рекол. Се надевам дека ќе стигне до оние кои што најмногу треба да слушнат и да ги подобрат состојбите во македонската економија, пред се па и во општеството. Ми беше многу пријатно. Благодарам за поканата. Почитувани, овде некаде завршуваме, се надам дека и овој пат го задржа вашето внимание. Останете со телевизија 24. Од мене пријатно.